Океј. И поздрав сите, јас сум Љупчо Хаде и денеска снимаме Сампа на New City серверот. И како што гледате, моментално се наоѓам мојата куќа, старата куќа, значи истата куќа, а што не ја мењам, што ми е супер, заедно правиме имот со другари ми Александар. И моментално, сега за 2-3 секунди ќе идеме гон. Значи ова е па пост коментари, зашто е пост коментари? Затоа што треба да купам сталак за микрофонот, а доколку не купам сталак за микрофонот, не можам да, како да ви кажам, не можам да снимам. Да снимам и да зборам, затоа што микрофонот, ако не ми е до уста, нема да се слуша се како што треба, а многу добар квалитет има, така да не ми се дава со некој друг да снимам. Значи, како што гледате, ги поздравувам сите што се админи и гейммастери и лидери ин гейм, значи Филип Стојчев, Дон Викса, Спиди Гонзалес, Джейк Снайпер, Јасон, Ален, Ховард, Луис и Реј Донован, значи ги поздравувам сите. И успот сега, како што може да гледате, значи помагам на играчи. Значи да му помогнеме на овој играчи, ќе вам го покажам. Е, како што гледате, сега идеме да ви го покажам мојот тимот. Додека го гледате мојот тимот, можам да ви кажам некои други работи, значи гивавејот се уште трае, имате линк во дескрипција и во моментот имате слика на екранот каде што можете на сликата да сликнете, односно да стиснете доколку сте од компјутер, и да ве пребаци на, односно да ве префрли одма на гивавејот. Гивавејот извлекување е за 1100 сабскрајбери и сега имам 1074, а треба 1100 да имам за да извлекуваме. Така да цените многу падна, 15 милиони максимална цена, изгледа кој продава повише од 15 милиони, кола, мотор или што и да е, добива 10 сати у затвор, доколку некој, како да кажам, на пример, Фагио има и го продава 10 милиони, може да му го селнат или автоматски бан да му дадат, затоа што претерано е стварно со цените. Иначе моментално го земав Dune Ride што го купив да го возам малце, само до тука за да одам до куќата да не идам пешки, иначе кога сум он не смее да се вози коли, така да се надевам дека нема никој да ми се наоди, само до куќата на Вуди Фирензо сакав да идам. За да видите куќата нова на Вуди Фирензо што е мапирана 100% дуката, затоа што многу е добра. Да, Вуди Фирензо и многу е преубава. И, значи, дур се одиме да помагаме, значи, да не се зафркавам многу, да ви кажам дека продавам донаторски поени, значи, еден донаторски поен 1 денар, 100 донаторски поени 100 денари, ако купите 100 донаторски поени добивате еден донаторски ранк, а ако купите два донаторски поени, два донаторски ранка и све така, 500 донаторски поени, пет донаторски ранка и слично. Значи имам 1000 поени, така да секој што е од Скопје што сака да донира, може да ми пише во коментар на ова клипче и да се договориме преку Facebook, кај да се сретнеме, да ми даде пари на рака и да одам ја ин гейм да му давам колку што треба поени, колку ми дал пари. Така да сега моментално средуваме за колата, затоа што е паркирана во туѓи двор. И, значи, клипчето ќе трае околу 10 минути, ја нема да зборам 10 минути, еве, моментално зборам више скоро 3,5 минути, така да, значи, сега да ви кажам дека треба да се пријавите, односно кој сака да добие пари, да има можност за да добие пари, 5 милиони на New City, затоа што цените падна многу и со 5 милиони многу работи може сега да се купат, може да се пријави на гивавејот, односно највеќе тоа за почетниците, кој сака да се пријави, кој сака да рпа во приватната организација кај мене, може да ми пише само и SMS и доам да се тапнам до него и да му давам инвайт, само за да рпа, затоа што имам еден што му имам даден шести ранг, што рпа таму. И исто така сакам да ви кажам, еве уште еднаш голем поздрав до Спиди Гонзалес и до Снайпер исто, Снайпер, Джек Снайпер што е ГМ моментално, ја и он само на гейм. Значи, само да ви го кажам тоа, што ви го кажав веќе 100 пати, значи, да се пријавите на гивавејот доколку сакате, на 1100 сабскрајбери е, вакво, на 1100 сабскрајбери извлекувањето. Исто така, за малце ќе заборавив, значи имам нов банер на YouTube што е, не знам што да кажам, значи, ако ми рекол некој да го оценувам од 10, нели, од 0 до 10, ја би го оценил 500 милиони, затоа што моментално имате слика од банерот и го имам прикачена на и мојот YouTube канал, значи кога идете на мојот YouTube канал можете да го видите банер. Значи банерот у три пички материн е прејак, извинете што пцувам. Значи од една страна е SAMP, од другата страна е CS:GO, што чекам да земам нов PC, за да можам да снимам CS:GO, значи немојте да викате што ќе ти е банер со CS:GO кога не снимаш, значи имам CS:GO, имам скинови од 5 евра заедно што вредат и играм CS:GO редовно, но немам добар компјутер за да играм CS:GO и да снимам CS:GO без да ми лагира, затоа не снимам, така да наскоро да земам нов PC и ќе почнеме да снимаме и редовни CS:GO, CS:GO и SAMP, друго ништо нема да има на каналот. И да продолжам за банерот, значи, од една страна е SAMP, од другата е CS:GO, а горе има као македонско знаме, има како македонско знаме и во средината пишува и поздрав сите, сум Љупчо ХД, и доле пишува македонски јутубер и не знам, мислам дека тоа пишуваше. Не сум сигурен, но мислам дека тоа пишуваше. Ево, во моментот Зара Ларсон ПГ, затоа што гепек не е отворен и слично. Они не возат толку споро за да може да се одржува, затоа тоа е ПГ и не сме така да стои доколку гепек не е отворен. Така да пријавен е и мислам дека ќе ја стават затвор, ја ставија, Спиди Гонзалес среди. Проверив дали е трети, втори левел, кој левел, да не испадне почетник, па го ставаат у ДХ. Затоа тоа беше се, дечки, што сакав да ви го кажам, се надевам дека имате некоја добра GTA модирана што ќе ми ја предложите да снимам, за да можам да снимам, за да биде поинтересно клипчето. Така да, тоа беше се, дечки, доколку ви се свиѓаше, не заборавајте лајк, шер, сабскрајб и се гледаме во наредното клипче. Поздрав!